Со кого разговарала Вилма Русковска во разговорите и дали има во незините разговори индиции и сомнеш за некаков сторен криминал? Дали може би од разговорите, доколку ги има од Вилма Русковска, ќе се дознаат многу работи што не и се представени на јавноста? За целиот овој скандал, СДСМ, Заев и Оливер се уште немаат одговор. Молкот на целата влада е само потврда на сето она во кое што се сомневаат граѓаните, а тоа е дека за овој скандал се најодговорни Заев и Оливер, и дека мора да сносат одговорност и да си поднесат оставки.